Ни една риба не зове. А прошај се да. На ретушенска зона, ретушенска зона. Ја ма нека познаш, знаеш каде била тоа страна, дали во. Рече ти мени. А ја има puno smeća, ali знаеш што јас сам веќе размислувам о тоа, ја ќе мало покупиш тоа смеќа. Има puno смеќа, мало. Нема смисла, гледа овој град заиста фале канте за смеќа. Тоа мора да биде две канте, една recycling, друга оно генерално смеќа. Една recycling, друга бит. Чони, да биш ти по питању Каштилун. Се запари. Јас сам реко тоа на сучељавању. Погледајте си случајавање за градоначелника Пула у Чирколу, точно сам некој што треба направи, могу поновити уште едно. Јер ја дуго се роди у Пули, добро имамо позив, па не могу речи. Чекај. Ајде.